Околу 2000 вработени во школите и градинките во Чаир, Тетово, Тејарци и Гостивар останаа без декемвриската плата поради политичките превирења во општинските совети. Според централната власт, парите за платите се уплатени навреме на општинските сметки. Локалните власти бараат начин како да преминат на привремено финансирање, а самостојниот синдикат за образование, наука и култура најавува протести. Председателот на СОНГ стравува дека проблемот може да се продлабочи со тоа што ќе биде доведено во прашање исплатата на јануарската плата. Секојдневно сме во комуникација со председателите на синдикалните организации во овие 4 општини кои што имаат разбирање за некаква гаранција за ветување дека што поитно, што брзо, побрзо во овие денови би се исплатила платата, меѓутоа сепак постои можност индивидуално синдикалните организации секоја за себе да донесе одлука, тоа има такво и законско и статутарно право, да донесат одлука за радикализирање доколку се процени дека нема на поведок решение. Дел од градоначалниците на блокираните совети на општините, со кои контактираше телевизија 24, вела дека бараат решение за исплата на платите. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари најавува дека ќе премине на времено буџетирање во услови кога мнозинството во Советот одбива на дневен ред да го стави на гласање општинскиот буџет. Парите за наставниците се стигнати и се во сметката на општината. Меѓутоа, мнозинството во Советот на Општина Гостивар, составено од СДСМ и ТУИ, не го изгласа буџетот на Општина Гостивар, не дека не го изгласа, не ставија ни на дневен ред да се дискутира за буџетот. Замислете, скандалозно, утре има состанок на Советот на Општина Гостивар, кај ќе се изгласа привремено финансирање во Општина Гостивар без да се дискутира воопшто за буџетот. Според Министерството за финансии, проблемот со доцнењето на платите е на локално, а не на државно ниво. Оттаму велат дека сите налози за исплата што се доставени до нив од страна на буџетарските корисници се исплаќаат редовно и навреме.